Како што знаеме, Талат Џафери, и ако има и ако нема деловничка можност, тој во ова собрание може да прави што сака, но очигледно дека вчерашниот ладен туш во овие летни политички горештини малку им беше за освежување, па ќе го чекаат оној најголемиот кој што кога и да изберат ќе се случи, а ќе се случи. Инаку знаете дека наназад цела година ние ги повикувавме седницата со оваа точка на дневен ред, дека можеа да ја свикаат уште веднаш после оној 16 јули кога го изгласаа протоколот во собрание, но еве ќе го дочекаме и тој ден и тогаш им следува, како што кажав, многу поголемо освежување. Дали ова е простор, оставен простор намерно за да се тактизира, односно да се прави притисок врз опозицијските пратеници кои не даваат поддршка за уставните измени? Опозицијските пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Обнова за Македонија не даваат поддршка затоа што тоа ни го велат македонските граѓани, односно нашите гласачи, и ние делуваме само на тој притисок. Секој останат притисок кој што некој можеби планира да го искористи или да го употреби во периодов кој што преостанува, ќе им биде залуден. Мислам дека треба да се сконцентрираат, барем да не го доживеат оној срам дел од пратеници од нивната пратеничка група да се случи да не дадат поддршка на овие уставни измени, како што веќе сѐ погласно се зборува. Така, вчера, за да го оправда предлогот за уставни измени, дојде лично премиерот Ковачевски. Меѓутоа, опозицијата беше јасна дека премиерот не кажува ништо ново, туку ги повторува старите зборови, а за опозицијата тоа е недоволно, бидејќи уставните измени се под бугарски диктат. Зошто имаше потреба премиерот да ги правда? Па можеби затоа што тоа протоколот го наложува, односно деловникот за работа на собранието, бидејќи треба предлагачот на било кој документ кој што доаѓа во собрание и се отвара за расправа, прво да го образложи поднесувачот, тоа беше Владата на Република Македонија. Ништо ново не чувме, како што и македонската јавност можеше да види, и за нас нема апсолутно никакво влијание она што го говори лик кој што прво не е избран од народот и лик кој што година и пол се мачи со функцијата која што му е доделена, гледаме дека апсолутно неуспешно си ја завршува, така и ќе заврши. Власта планира да ја отвори точката на 18-ти, како што е закажана пленарната седница, меѓутоа да нема гласање. Кој е планот на ВМРО-ДПМНЕ? Па и јас и таа опција ја ставам во предвид, знаејќи дека, ете, не им одат работите како што треба, но можеби ќе се фиксираат на овој датум 18 август, кој што знаеме дека е ден на армијата на Република Македонија, па еве, ако го одберат, ако останат на тоа, ќе видат како една армија на ВМРО-ДПМНЕ конечно ќе ги одбрани честа и достоинството на Република Македонија. Символично.